Какви јануарски сметки за струја ке добијат домакинствата? Обично месечната сметка за струја се смета од 5-ти во едниот до 5-ти во другиот месец. Како Евана ке ја пресмета потрошената струја која ке стигне за наплата во февруари, откако цената на електричната енергија од први годинава порасна за 9,48% и дали има простор, граѓаните да стравуваат дека целата сметка ке им биде пресметана по новата повисока цена. Од Евана уверуваат дека сметката ке биде поделена и домакинствата ќе добијат сметки уредно пресметани. Сите корисници ќе добијат фактури со поделена потрошувачка во зависност од отчитувачката недела. Оваа метода се аплицира при секоја промена на цената, велат од ЕВНС за Канал 5. Во меѓувреме политичките партии денеска со меѓусебни преписки околу новата цена. Од опозицијската ВМРО-ДПМН обвинуваат дека поради укинувањето на ефтината тарифа, реалното зголемување е повеќе од 10%. Со укинувањето на ефтината тарифа од 14 до 16 часот, народот ќе остане со уште пократок џеп. Народот треба да знае дека зголемувањето на струјата кај домакинствата и малите потрошувачи од 9,5% не е точно. Со укинувањето на ефтината тарифа од 14 до 16 часот, цената на електричната енергија дополнително се зголемува за нови 5 до 6%, што значи дека вкупното поскапување ќе биде од околу 15%. Од владеачката СДСМ пак возвратија дека со брза и навремена реакција владата успешно спречила ценовен шок и драстично зголемување на цената. Обезбедени се доволни количини на јаглен за работа на ТЕЦ Осломеј, како и за рек Битола за работа на двата блока. Во план е месецов да се пушти во употреба и третиот блок во рек Битола, како и вториот блок во ТЕЦ Неготино. Со тоа сите количини на електрична енергија потребни за универзалниот снабдувач ќе бидат обезбедени од домашни извори и ќе нема никаков увоз на струја во месец јануари. Поради енергетската криза од 1 јануари струјомерите сметаат по нова цена повисока за 9,48% и укината е дневната ефтина тарифа. Оваа цена ќе важи до јуни годинава. Надлежните уверуваат дека ново зголемување нема да има, но од тогаш и ДДВ-то за струја кое сега изнесува 5%, предвидено е да се зголеми на 10%.